Дейки, мама, Гейко, Петър Фен Радио ми текна да те прашам на прашание. Петър, дали си бил во Франция? Не съм бил, да ти кажам искрено. Наравно, дека не си бил, ни я не съм бил, да некои други двајца биле. Кои знае кои са тия други двајца? Ова е наши драги слушатели, гостинот кој што ви го најавивме за денес, Иван Камчев, дечкото кој што го најавуваат како новата стендап комедија атракција, а за се е заслужен на YouTube и неговиот настап краткотраен овој викенд во дискотеката Импакт, кога имаше настап века докажани од стендап комедијан Маријан Георгиевски, а Иван така храбро излезе на сцена. Иван, што му кажа? Па, неговата фризура беше за таа пригода што ми требаше, за наспомен. За наспомен беше неговата фризура, а мака за мојава фризура нешто имаш? Мојава фризура утре сум на банкет, може да, ако си слободен, да ми ја дадеш. Во ред, нема проблем, ќе ти ја позвам, јас ќе ја земам твојот, имам воена регрутација. Иван, од каде црпиш инспирација за овие работи, со одград на тоа дека имаш работа со медиуми, со кој намно си обкружен со најразлични луѓе, различни карактери, дали од нив ја црпиш инспирацијата за шегите кои што ќе кажеш? Да, и од мене и од луѓето секојдневно што сум обкружен, можам да кажам и една анекдота од еден кавадарченец, вика вака, ми објаснува нешто и вика, море, вика, дојка имаме, вика, пари, вика, со жена ми, вика, се надуеме, вика. Сега, вика, немаме пари, вика, не се надуеме, вика. И давам, вика, на една 300 денара, вика, со неа се надувам, вика. Многу ефтино таа 300 денари, или? Толку, толку. Иван, што планираш еве следно? Со оглед на тоа дека излезе во Импакт, дека си прав хит за стендап, ја засмеа целата публика, да народски кажувам на Маријан му азат на устата, да. Беше изненада, не знаеше што да одговори. Овака, што е следно со тебе? Немам планирано ништо посебно, меѓутоа од кога испадна тоа во неделата поточно, планирам нешто, па сега ќе видиме што ќе испадне, како ќе испадне. Здравје. На Facebook има една најава на 27 ноември во амфитеатарот Иван Камчев стендап комеди. Не, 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 тоа не е точно. Апелирам да нема да нема луѓе, некој да отиде. Така да, ако има нешто, ќе биде благовремено и гостен. Во ред, Иван, сега малку ќе направиме пауза да послушат нашите слушатели музика, да се анимираат својата енергија во Max Power на 107.1.5fm.com.mk. Ријана со Only Girl in the World, а ние ќе за некоја минута ќе одиме со гостинот изненадување за ова утро. Останете на оваа фреквенција. We no speak Americano, Yolanda, be cool, eat a cup во Max Power. А ние веќе на линија треба да го имаме за денеска гостинот изненадување. Станува збор за дечкото кој што ја промовираше стендап комедијата најдобро во Македонија, Маријан Георгиевски. Дали се слушаме? Да, да се слушаме, здраво. Добро утро за Битол, ева од Велес, како си утрово? Добро утро, добар ден, веќе мене ми е. Јас од 4:00 движам. Да, о, доста рано си се разбудил денес. Петолот не ти кукуригаше, па мораше да го заколеш или алармот е крив? Па, сношти имав настав во Охрид и морава да останам кратко во Охрид и од Сабајле тргнав за Битола. И мора да се движи. Како помина настапот во Охрид? Супер, преполно беше, имаш одлични реакции, охридјани. Искрено да кажам, беа малце повеќе со гард во споредба со Велешани. Маријан, пред да преминаме на темата за Велешани, само те прашам, кога почна да ги објавуваш на YouTube видеата од тебе со она што представува наша реалност, дали очекуваш дека ќе доживееш толкова популярност колку што доживеа? Па не очекувам, обично македонците се скептични за секакво нешто што е ново и нешто што е поинакво. Од старт одма сме склони сите на критика, но сепак решив да одам до крај, ако веќе одам, и да немам милост према работите кои ги правам, и затоа решив пред се да бидам искрен со себе си и со сите луѓе околу мене. За пофалби дека добиваш тоа, сите го знаеме, но добиваш ли еве закани заради тоа што го работиш? Па да, има некои такви ефтини подбуцнувања, но луѓето не го знаеме тука. Па од Леон до имам некоја тема таму за вегетаријанци, па дури и закани од Дружение за животни, како со животните не сум смел да правам шега на нивна сметка. Но се надевам дека постепено ќе се направи некоја култура на гледање, едноставна, обично, не треба никој да си зема при срце. Токму така, ме интересира само далечичко милован ти е комшија. Да, ми е. Значи, ликот вистинскиот живот на Маријан Георгиевски. Да. Како си помина во Велес на твојот настав во дискотеката Импакт? Супер, беше одлично, имаше многу луѓе, одлични реакции и дури имаше луѓе кои сакаа да се качат на сцената и зборуваат директно пред публиката. Значи, тоа беше супер, одлични ти сара... Не е едноставно да застанеш пред публика, не посебно кај што некои во наводници ненормален, има земено
сила и тука зборува нешто. Али имаше двајца или тројца кои шо се качија, па дори ме искритикува и фризурата дека ми била како за напомен. Но се за тоа јас го примив на своја сметка, нема проблем. Значи, одлично сме се покажали, ние Велешани како домакини. Тука верас, Маријан, кога века зборуваме за Велешани, имам тука со мене во студиото еден ководител за денес, кој што сака да те поздравим. Ало, здраво Маријан. Здраво, здраво. Кај си бе, брат, добар? Еве сум, ти си? Јас сум. Добар си? Те осети по интонација, тоа го не познав. Јас сум. Добар си, како си? Супер сум, гледам звезда си станал во Веле. Сири ти веќе и предходно беше познав. Еј, предходно бев, ама благодарение на тебе станал звезда и сега. Остај тие работи. Да го извини вака јавно што те барам. Знаеш зашо те барам? Да, повели, кажи. Ми треба уш еднаш фризура во утре, па ме бараа за наспомен. Многу ќе се зачести. Многу, цела недела ме бараа за наспомен. Да, ќе ти ја објаснам уште еднаш, гледам дека не си јасвате у темата за првиот секс, ќе објаснам следниот пат. Ова дефинитивно фризурата на Маријан ќе биде доста бараа из Македонија. Каде се шишеш, кој е одговорен за твојот изглед? Е, па тоа е проблемот што не се стижам никаде, сам се стижам. Како ќе станеш на утро така? Е, бе, тоа е за нас помен. Така. Маријан, ти благодариме на ова јавување. Сепак времето нели на гази и ти имаш обврски во Битолскиот театар. Ќе го искористам само овој момент и јавно да те поканам да бидеш гостин на големата новогодишна емисија која што планираме тука во Пет ФМ радио. Ќе се контактираме нели за подетални информации, па да ти имаме на подолг период во студиото во нашето радио. Важи, ќе дојдам, ветувам пред сите Венешани, супер публика сте, супер. Мора да дојдеш, не треба фризурата твоја за нова година. Да, важи. И чевлите ако може. Да, секако. Поздрав, се гледаме, се слушаме. Маријан, се слушам, има љубав ден, чао. Фала, поздрав сте Венешани и сите што не слушаат, чао. Го слушам на Марија Георгиевски на 107.1 и 5fm.com.mk. Се надавам дека имавте одличен почеток на денот со вака добра смеа, таа е најдобар лек. Затоа кога некој ќе падне на улица, јас се трудам што е можно повеќе да се смеам, нели за да си, значи повеќе одиме со музика.